Амбрет. Конпопол. Еве добра можност. Додавање за Клечкаровски. Прекрасна одбрана на Ахметовски. Уште еднаш Клечкаровски преку голот. Двојна 100% шанса не користи екипата на Македонија Ѓорче Петров во 41-та минута. Во прв момент блокираше Кметовски, го скроти шутот на Клечкаровски, а по одбиената топка истиот играч само го префрли домашниот гол. Дарко Савевски, па веднаш потоа Јовановски, еве контра, нема офсайд, продолжува акцијата на Тетекс, на Умовски, еве голема опасност, можност за водство на домашната екипа, додавање кон средината, води Тетекс со 1:0, со погодокот на Мирослав Јовановски, најмладиот играч на теренот, 18 годишниот Јовановски, стрелец на првиот прволигашки гол на текстилците, повраќањето во највисок ранг. Една школска контра под застана одбраната на Македонија Ѓорче Петров, очекувајќи офсайд позиција, се излекуваше Постолов од недозволената позиција во која се наоѓаше, статична одбраната на Македонија. Можам да претпоставам што ќе значи ова одбројување на војводите. Арсенал од картиени ленти, потоа и почеток на пиротехничко шоу. Најдува се тоа на аплауз и на поддршка од останатиот дел на трибините на градскиот стадион во Тетово. Заслужуваат и да им се прости со оглед дека го чека овој момент долги години. Велам, повеќе од една и пол деценија Тетекс кубуреше и се мачеше во подпросечноста во второлигашката фудбалска конкуренција. Така што сега и ова море од хартиени ленти во 16-тникот таму пред голот на Кметовски ќе им биде простено во секој случај. Клечкаровски, еве услови за брза акција и опасна на Македонија. Клечкаровски и натаму централно е Глигоровски, и натаму Клечкаровски, прекрасен слалом и покрај голот, неверојатно промашување на Николче Клечкаровски. Можеше да се прослави, се чувствува отсутството на Нија Злена, а еден од моторите на шампионскиот тим на Илче Ѓорѓиовски од предходната сезона. Еве го Ивановски, добра позиција, може од прва да шутира, веднаш бие, прекрасен погодок на Мирко Ивановски за 1-1 во 26-та минута од второто полувреме, 71-та на надпреварот, Мирко Ивановски го постигнува изравнувачкиот, еве на премиерното гостување во новиот шампионат на градскиот стадион во Тетово. 1:1, притиснат уште повеќе во финишот и да му создадат притисок на сепак недоволно искусниот тим на Тетек за една ваква ситуација. Еве го сега Клечкаровски, прекрасно. 2:1, целосен преслрт по асистенција од нововлезениот Настевски, Николче Клечкаровски на 6 минути пред крајот. Ја доведува Македонија Ѓорче Петров во водство 2:1. Се местат бројките на семафорот на резултатот по желбите на актуелниот македонски фудбалски првак. Убаво изведено, нема збор. Пола на фрлена топка одигра преку себе Настевски, не станува збор за офсайд позиција, доцнеше таму Ѓорѓиев, а потоа мирно, рутинирано ја сочекала топка на волеј Клечкаровски. Прекин што дава надеж за втор погодок во мрежата на Пустињаковиќ. Ќе нафрли Савевски, опасен центар шут, добра можност, 2-2, изедначува екипата на Тетек со погодок во 94-та минута. Погодува нововлезениот Александар Урошевич. После тоа, може би и најзаслужено, не заслужи практично Тетек да го загуби овој надпревар. Нерешениот резултат ќе биде најетно поздрав од екипата на А1 од градскиот стадион од Тетово.